Кратковметражниот документарен филм „Вонземјанинот ли“ на Канал Плус телевизија. Филмот е документиран портрет на една урбана штипска легенда, Мики Ли Трајчевски, кој е познат како интергалактички посредник помеѓу Штипјани и вонземјаните. Мики живее водејќи се по идеологијата на Брус Ли и зборува неколку светски јазици. Филмот ги документира навиките на овој необичен човек, ослободен од незначајноста на материјалните нешта. „Вонземјанинот ли“ во ноември минатата година доби награда за најдобра монтажа на документарен филм на Интернационалниот фестивал за краток филм во Делхи. Популарниот штипски бездомник Мики Ли Трајчевски во главна улога, а во режија на младиот и талентиран Сашко Потер Мицевски. Не пропуштајте оваа сабота од 21 часот.